Përshëndetje shikues të nderuar, jeni me emisionin 10 minuta në familjen e Branko Sinadinovski, iniciatori i Bashkësisë Fetare të Shqiptarëve Ortodoks në Maqedoni. Mirë se ju gjetëm, zotëri. Së pari ju uroj festën dhe si është atmosfera dhe festimi e kësaj feste? Јас ви благодарам многу за честитките од моје име и од име на моето семејство, а посебно од име на сите православни албанци во Република Македонија, во толку повеќе што оваа година за нас е историска, затоа што судот после векови по прв пат го призна нивното постоење како верска заедница равноправна со сите останати верски заедници и човек не може да не биде и весел и среќен на овој ден. Вие сте иницијатор на верската заедница. Како тече работите до формирањето? Па ние долго работевме на таа проблематика. Не е едноставно да се формира една верска заедница. Успеавме затоа што бевме единствени, затоа што тоа народот на вистина го сакаше. Тој осозна дека не е она што други сака да го прикажат како бугари, срби, македонци или што се не друго, туку дека тој е дел интегрален од големиот албански народ и дека се православни албанци. Формиравме иницијативен одбор и по долги припреми на 1.12. оваа година судот по поднесување на потребната документација не регистрира како верска заедница на православните албанци, а јас бев избран за незин прв председател. Но наидовте и на критики, особено од владинци на Македонската православна црква. Како ви коментирате овие реакции? Јас воопшто не бев изненаден дека ќе наидеме на критики од неканонизираната православна македонска црква. Не бев изненаден ни од вокабуларот кој го употребува, што не им личи на верски лица. Се јавија владиците Тимотеј, па потоа Агатангел и тие всушност требаше да полемизираат со судот, а не со основачот на верската заедница. Не можеки да полемизираат со судот, што се не изрекоа за мене, дека сум криминалец, хоштаплер, што се не да ви се мачи во стомакот, а јас сум човек кој објавил 40 книги, кој бил висок дипломата, кој е универзитетски професор и што се не друго и кој е еден од основачите на ВМРО и може би тоа и најмногу ги боли. Ме напаѓа, меѓутоа ударите, вела тако, уперите прст према некого, еден, девете прста се свртени спрема вас. Контра продуктивно, не можете да се борите против народ. А нас нема преку 70.000 правени се емпириски истражувања и како ќе мине времето, се повеќе и повеќе ќе не има и не треба да се плашат од нас. Ние сме мирен, добронамерен и лојален народ на оваа држава и сакаме да живееме заедно. Меѓутоа, изгледа некому тоа не му одговара, не за народот, туку за тие кои се наоѓаат на чело на непризнатата Македонска православна црква. Кои се следните чекори на вашата заедница? Почеток, а почетокот е најтежок. Имаме изготвено план и ќе почнеме со ширењето на албанското православие секаде во Македонија. Сите се заинтересирани, дури за нападите кои беа уперени против мене, беа заинтересирани и бројни меѓународни средства за јавно информирање, американски, англиски, германски и така натаму. Тоа ни дава надеж дека сме
на вистинскиот пат и дека тие што мислат дека со напади ќе уништат еден народ, однапред е јасно дека таквата битка е изгубена за тие кои што напаѓаат. Напаѓаат против личноста, против еден од основачите, а не против судот. Судот даде свое објаснување и кажа как дека сме регистрирани согласно законот. Меѓутоа, за жал, тие великодостојници на Македонската православна црква не го признаваат ни судот, ни законот, ни собранието кое го донело законот. И јас го поставувам прашањето како воопшто македонските верници можат да им веруваат на такви великодостојници кои не ги признаваат институциите на системот во кој живеат и од кои екзистираат. Значи, имаше најави за практикување на албанскиот јазик во верските објекти, особено во реканскиот дел на Македонија. Па, хендикеп од наш е тако што река долго време не случајно е запоставена. Голем број на објекти се наоѓаат во руинирана состојба. Треба средства тие да се обноват. Голем дел од младото православно албанско население го има подзаборавено јазикот. И на тој план престои една макотрпна работа, сето тоа да се обнови. Меѓутоа, ние сме оптимисти и веруваме дека со помош на нашите браќа муслимани, католици, не само во Македонија, туку и во соседна Албанија и Косово, ќе успееме, затоа што овде забораваат. Ние навистина сме три вери, меѓутоа сме еден народ и тоа многу силен народ и слободно можам да кажам дека 21-виот век припаѓа на албанскиот народ. Дали имате некоја неофицијална пресметка колку православни албанци има во Македонија? Мојот татко, познатиот универзитетски професор Јаким Синадиновски, уште во 60-тите години правеше можеби единствена емпириска анализа, истражување од куќа до куќа, претежно во јадрото каде што живеат ортодоксните албанци, во горна река, како и во други делови на Македонија каде тие се раселија затоа што не можеа таму да најдат доволно работа и така натаму, и тој констатира според одредени негови проценки, затоа што досега за жал не е правена званична статистика. Ако во 70-тите години нивниот број бил 70.000 според неговите проценки, а тој беше сериозен научник, денеска можеме само да предпоставиме дека сигурно не има преку 100.000, иако македонската непризната православна црква продолжи со ваквиот лош однос, ќе се врати како бумеранг. Јас прво што кажав, кога ја промовиравме верската заедница, му подадов рака на господин Стефан и на поглаварот на исламска верска заедница и реков дека нив прв ќе ги посетам. Видите како ми враќаат од македонската православна црква. Така не се гради братство, а ние сакаме да живееме како браќа и ги чувствуваме како браќа. Ова е мала земја и нема што да делиме. Тендеру Аршикуес иште ќе интервјуиста Мезотри Бранко Синадиновски, иницијатори башко си светарите шиптареве на Македонија, Јуфалим Дерит Првемендјан, Натане Мир.